Навистина станува збор за иновативен проект според мене, кој што нуди не само дигитално решение за застарениот метод на правење анализи и следење на извештаи за имплементација на стратегии кои што се носат како на национално, така и на локално ниво, туку најпрвин и најважно од све е што всушност децата беа фокусот на самиот проект и децата беа вклучени во секој чекор од самиот проект, со тоа што беа вклучени над 300 деца на самиот почеток на проектот, каде што беа анализирани нивните потреби на локално ниво и навистина ние бевме фасцинирани како проектен тим да видиме дека уште од најрана возраст децата се спремни, тие се потковани со знаење, знаат кои им се нивните потреби, знаат кои им се нивните проблеми, знаат тоа што им се допаѓа, што не им се допаѓа и можеби најважно се, спремни се да го кренат својот глас за нешто за кое што не се задоволни. Секако голема благодарност е до петте општини, до Виница, Велес, Дебар, Гостивар и Кисела Вода, која што беа пилот на овој мощно значаен проект според мене. И сметам дека е многу важно тие да служат како добар пример и за останатите општини од Република Македонија, бидејќи навистина проектот донесе многу значајни продукти кои што се готови, кои што се лесно адаптабилни на различните локални контексти и се спремни уште од одма за употреба.